Синоќи започна турнирот во мал фудбал Алмир Ибески Алмо во Дебреште со првите четири натпревари. Публиката можеше да ужива во четири квалитетни натпревари со многу погодоци, вкупно 26 погодоци или во просек по шест погодоци по натпревар. Турнирот беше отворен со натпревар меѓу Шампион и Јанг Бојс, кој заврши со 2:0 за Шампион. Во вториот меч Прилеп Паренко искина мрежата со убедлива победа, откако на стартот од турнирот го декласираше составот на Клоучиша Барат со високи убедливи 7:1. Во третиот меч одново настапи екипата на Прилеп Паренко и овој меч одново го доби со убедлива висока победа од 6:2 над Белбор Енџо. Публиката имаше можност да проследи голјада на вториот и третиот меч, благодарење на играчите на Прилеп Паренко. Во четвртиот меч пукна петарда, откако Црнилиште со 1:5 покажа моќ и доминација на теренот за висока победа над Милан. Вечерва на програмата се нови четири натпревари. Во 19 часот Маркет Фатих Мелека против Реал Мадрид, од 19 часот и 30 минути Гранд Истанбул против Теута Норово. Во 20 часот Манчестер Сити против Шише Барски, а пак 30 минути подоцна МБАО Плус против Центар Прилеп. Спортска мрежа е медиумски покровител на овој турнир.